Гледате Македонија наутро, а последниот блок го започнуваме со нов разговор во студио на актуелна тема, откако диви свињи се прошетаа низ улиците на Водно, а по објавениот видеоклип сниман од автомобил, навистина граѓаните со многобројни реакции за нивната безбедност, а ние во продолжение, односно во разговорот кој што следи, ќе го поставиме прашањето кој е мотивот и причината што дивите свињи се спуштиле во урбаните средини, меѓутоа и како да се заштитиме доколку се најдеме во таква или слична ситуација. Мој соговорник на оваа тема, професорот Игор Џаџовски од Факултетот за ветеринарна медицина. Добре дојдовте во Македонија наутро. Добро утро, добро нав. Да. Така и ќе го започнеме нашиот разговор и покрај бројните реакции на граѓаните кои што се видно загрижени, кои се првично причините поради кои што дивите свињи се спуштиле кон урбаните средини, што најчесто ги мотивира? Па она што најчесто нели е мотивот за било кои диви животни да дојдат и да влезат, да се спуштат во урбани средини е пред се потрага по храна. Меѓутоа постојат повеќе, да речеме, фактори кои што влијаат и причини кои што би можеле да дојдат ваквата ситуација. Се разбира, она што го знаеме, за кое што е говорено и предходно, кога имавме други ситуации со други видови на диви животни кои што нели со така навлегуваат во урбаните делови, е тоа што експанзијата и урбанизацијата, особено на оние предели делови кои што се нивно природно живеалиште, зафаќа се поголем замав, така да таа граница помеѓу дивиот свет и урбаниот свет станува се помала и доаѓа нормално до нивна интеракција. Како што реков, осем потрага по храна, тука може да бидат и други причини, како одговор во однос на оваа појава, пред се тоа е загрозување на нивните природни живеалишта од некои природни катастрофи, пожари, поплави и така натака, меѓутоа во овој случај сега за кој што говориме немаме конкретно таква ситуација, така да останува оној дел со потрага по храна и земањето на нивниот природен простор како основна причина за ваквата појава. Да. Каква е моменталната состојба со овие диви животни, односно дали станува збор за стабилна, зголемена или загрозена популација? Па, за жал, ние во Македонија немаме точни податоци, точна бројка за состојбата со дивите свињи. Ова особено, ако го земаме во предвид состојбата со која што се наоѓа не само Македонија, нели, државата, туку и генерално Европа, тоа е појавата на болест африканска чума кај свињите, која што е особено економски значајна болест за домашниот сектор, нели, со која што за жал тешко се справуваме, а пред се главен резервоари преносители на вирусот се дивите свињи и државата години наназад се превземаат мерки за намалување на популацијата на диви свињи до некој биолошки минимум, со што би се спречило, нели, ланецот на ширење на овој вирус. Меѓутоа, како што и претходно спомнав, многу фактори влијаат во однос на популацијата, бројноста на самите диви свињи, она кое што можеме да го кажеме дека се забележува тренд на зголемување, очигледно зголемување на популацијата на диви свињи, особено во одредени региони каде што постојат поволни услови за нивна исхрана и размножување. Тие се територијални животни, значи имаат одредено подрачје на кое што живеат и без некои поголеми потреси или потреби тие не го менуваат. Она кое што исто така треба да го знаеме е тоа дека тука парк шумата Водно представува одличен простор за живење, за населување, за раздржување на самите диви свињи. Какви услови им се потребни? Како нормално живеат? Па дивата свиња преферира длабоки, густи шуми, листопадни шуми кои што се богати со плодови, особено букова шума, дабава шума, костен каде што имаме како што е Водно, планини, шуми каде што има доволна количина на вода и каде што имаме, нели, бујна вегетација, тие се хранат со различни корени, шумски плодови и така натака. Значи тоа се представуваат и нормално услови кои што им овозможуваат простор каде што би можеле да се скријат, да се засолнат, нели, да не бидат на удар, нели, на човекот во нормални услови, пак зборуваме. Така да во овој случај кај нас, како што спомнавме, веќе таа граница се поместува и дивата свиња е како животно е многу
И свињата генерално како животински вид, вклучително и дивата свиња, е многу љубопитна и многу лесно се адаптира. Така да не е потребно голем период кога имаме веќе близината со урбаната средина, да таа се навикне на оние звуци, на сообраќај, на возила, на човечки гласови, на обкружувањето, така и да се акомодира фактички во тој простор и да веќе го нема оној страв, нели, да се изгуби оној страв, нели, од непознатото, од човекот, така да се повеќе и повеќе можеме да очекуваме дека ваквите состојби ќе се или ваквите средби ќе бидат почести и ќе ги гледаме во нашата средина. Што не значи дека е невообичаено дива свиња да се спушта кон урбаните средини. Не. И од самото видео кое што имавме прилика да го погледнеме, како вам лично ви изгледа нивното движење, дали во моментот се исплашени или пак тоа е конкретно така изгледа начинот на барање храна или за солништа? Не, да, се разбира на снимката тоа што може да се види, тие секако се исплашени, не е тоа оној паничен или страв, меѓутоа самото возило, фаровите, нели, ги терат да се скријат некаде каде што, нели, би биле надвор во темница. Тоа се ноќни животни, претежно, нели, нивниот циклус на барање на храна, на исхрана и активности се во ноќниот период до раните утрински часови, преку денот обично се скриени, нели, во шумите, така да, се покажува дека се исплашени, меѓутоа не е тоа како што спомнав некој паничен страв со кој што сега се гледа дека се навигнати, инаку не би се ни симнале во самото градско подрачје. Најчесто кај дивите свињи они живеат во групи, каде што се мајките, значи женките со младенчињата, мажјаците, значи вепровите тие живеат одвоено, тие самотници, така да доколку сретнеме група на свињи, тоа може да знаеме, да очекуваме дека тоа се женки со своите младенчиња, а ако најдеме на сама дива свиња, значи најверојатно станува збор за машка единка. Според реакциите и коментарите на социјалните мрежи, граѓаните се видно загрижени, така што следното прашање се однесува на тоа како да останат заштитени и безбедни доколку се најдат во ваква или слична ситуација, со цел да не предизвикуваат опасна ситуација токму од нивното однесување. Така, јас, нели, спомнавме појавата на диви свињи во урбани средини не е нешто ново, особено во оние земји од Централна па и Јужна Европа, каде што имаме голема популација на диви свињи. Тоа е редовна гледка, значи да се најдат и не само во вакви како кај нас, нели, населби кои што се многу блиску до оние планински предели, туку и во централно подрачје на градовите, каде што најчесто бараат храна по контејнерите, нели, оние отпадоци, каде што им е лесно достапна и каде што воопшто не постои некој страв. Она кое што може да представува проблем е, значи, самата дива свиња не би се очекувало со намера да нападне, нели, човек. Како и кај секое живо суштество, нападот е вид на одбрана, значи само во случај кога ќе се почувствуваат загрозени, или во периоди како што е сега, кога имаме мајки со младенчиња кои што се поставуваат заштитнички према своите младенчиња, или во фаза во период на парење, тоа особено зборуваме сега за машките единки, за вепровите, тие може да бидат поагресивни и повторно ќе кажам, било која ситуација која што ќе биде насочена кон загрозување на нивниот живот, може да изреагираат евентуално со напад како одбрана и во смисол да, ако се најдат на тесно, значи да избегаат повторно, значи нема да ве нападнат со цел да ве повредат, туку само за да си обезбедат излез од таа ситуација во која што се нашле. Опасноста може да биде, пак ја кажам, јас кај нас не ценам дека сме дојдени до тој момент, да представуваат опасност со тоа што може да предизвикаат сообраќајни несреќи при претрчување преку улици, нели, па да немаме доволно време да се опреме, да запреме, па да се случи таков некаков инцидент. Тоа се најчесто и ситуации кои што се случуваат во европските градови каде што овој проблем постои. Меѓутоа се разбира, како и за се друго, како и за лисиците и за мечките, тоа се диви животни и секогаш треба да се стои понастрана, значи да се избегнува директен контакт, да не се обидуваме да ги храниме или да мислиме дека се домашни милиничња, колку и да изгледаат, нели, смирено или симпатично, сепак тоа е диво животно и секое воздржано однесување од страна на граѓаните е апсолутно препорачливо за да се избегнат некои немили сцени.
Останатиот дел од реакциите беа насочени кон тоа дали се безбедни домашните милиници, затоа што на видеото навистина се гледа дека тука е реално и место каде што често собствениците со милиници поминуваат и во вечерните часови исто така и ги шетаат. Дали може тоа да биде конкретно причина за дивата свиња да нападне, затоа што има куча во најчесто, нели, кучињата се домашните милиници кои што ги шетаат надвор, па дали е оправдана загриженоста за тоа? Така. Па би се надоврзал на тоа што претходно го спомнав, особено ова, значи се однесува на оваа ситуација која што спомнавте вие, кога луѓето со своите домашни милиничиња се надвор на прошетка, особено сега зависи нормално и од видот на самото куче, особено овие ловџиски кучиња или териери кои што се по природа, нели, раси кои што се користат за лов на дива свиња, во нивниот природен инстинкт би било да, нели, да ја нападнат, односно да ја гонат дивата свиња. Во тој случај може нормално да се очекува повторно одбранбена реакција од страна на дивите свињи, доколку немаат каде да бегаат. Доколку има каде да бега, таа ќе избега и нема да се случи најверојатно напад или да го повреди самиот миленик. Како што спомнав, нивното време на активност се ноќните часови, така да секоја прошетка на милиничињата во тие зони каде што се забележани, каде што може да ги очекуваме, нели, појава на диви свињи, се разбира, тоа и законски е обврска да миленикот се води на поводник, така да доколку тој е блиску до самиот собственик и е под контрола, повторно нема некоја голема опасност. Значи да, тоа ќе залае, меѓутоа доколку е под контрола, доколку не е пуштено, значи тоа би бил апел да не се пуштаат слободно кучињата еве особено, тогаш не би очекувал некои посериозни инциденти. Да, професоре, кои институции се надлежни за вакви ситуации и каде граѓаните можат да пријават доколку најдат и забележат диви животни генерално? Па искрено не би можел да ви кажам во оваа ситуација кога сега зборуваме за животни кои што се живи, нели, кои што слободно се движат. Јас не сум запознат со некоја институција која што има некоја надлежност или некоја институција која што би можела конкретно и да преземе нешто, затоа што тоа се животни кои што, нели, немаат собственик, кои што слободно се движат, тоа се диви животни. Постојат работи кои што би можеле, нели, мерки кои што би можеле да бидат применети, меѓутоа повторно би вклучувало инволвираност на повеќе институции. Меѓутоа во случај да се забележи дива свиња која што има, така, ајде да речеме, несоодветно однесување, која што би укажала дека има одредени проблеми, значи болна свиња која што не се движи, стои во место или лежи, или угината дива свиња, тогаш веќе треба да се извести Агенцијата за храна и ветеринарство, веројатно комунална хигиена, меѓутоа пред се Агенцијата за храна и ветеринарство треба да биде известена, па преку нивните инспекцијски служби да излезат на терен и да се направи отстранување на тие лешеви поради хигиенската и здравствена безбедност и на граѓаните, меѓутоа и како што спомнав претходно, заради спречување на ширење на болеста африканска чума кај дивите свињи. Професоре, благодарам многу за денешниот разговор. Благодарам и на вас.